Јас сум Олгица Трајковска. Денеска е денот на Холокаустот. Да им изразиме почит на загинатите во тие ужасни времиња за евреите и другите националности во тоа време. Меѓутоа, ние денеска Македонците во сопствената држава сме исто така како евреите во сопствените држави. Меѓутоа, тие биле од Хитлер, а ние сме од нашиот народ. Нашиот одроден народ, кој што носи име македонско, а е изрод и работи најмногу против вистинските Македонци, кои што на дело го покажуваат својот космополитизам, а не набедуваат дека сме националисти, затоа што сме допуштиле да не водат изроди кои што не се по род Македонци. Сме им верувале, сме ги сметале за браќа и сестри на секој начин. Сме им дале дел од нашиот суверенитет да не водат. А тие не доведоа до Холокаустот во сопствената држава. Од денеска јас ќе го носам овој знак дека сум прогната во сопствената држава. Јас сум Македонка осудена на уништување. Секој што се чувствува Македонец, секој што се чувствува Македонец, секој што сака да помогне на Македонија, секој што има малку храброст, секој што мисли на своите поколенија, секој што потекнува од баба, дедо Македонец. Ве молам да стаите знак дека ние во сопствената држава сме во Холокауст. Фала ви. Така е.